За жал, од досегашните процесирани компании, 10 на број до денеска, резултира дека треба шест од лиценците да ги одземеме и ние веќе сме во постапка за да може во вторник на седница на влада да покренеме постапка за одземање на шест лиценци. Тоа значи дека голем процент од досегашните компании кои што се процесуирани не ги исполнуваат условите кои што се предвидени и строго дефинирани во закон. Што значи тоа? Дека тие произведувале, а не пријавувале, или имаат несоодветни услови за производство на медицински канабис, или пак направиле некој друг пропуст? Значи, сѐ уште процесот е во тек. Дозволете да заврши, за да можеме да бидеме прецизни кои се елементите кои што донесоа до заклучок на стручната комисија за одземање на лиценците. Дали може да ни ги кажете имињата на тие компании? Дозволете до вторник нека поминат, бидејќи сѐ уште процесот е во рана фаза. Значи, правната служба кај нас ги анализира, нели, законските акти, подзаконските акти, за да може да имаме и правен основ, но како и да е, од страна на комисијата, овој е заклучокот.